Цивил Медија. Иднина имаме ние, зелена, црна, шо ни се пишува, посебно на нас младите? Оф, не знам. Сива. Јас кај гледам Германија, не знам, негде, странство. Зошто? Затоа што нема добра иднина поради политички глупости и слично. Не знаеме да се избориме за правата и слично. Не работам во комуналец, ама има многу ѓубришта и слично, да. И состојбата е многу лоша. Црна. Со овие што се на власт ништо повеќе не се очекува. Каква иднина има Македонија, црна или зелена? Црна. Па така, не гледам ништо да е бело. Се е црно овде. А зелено нешто гледате? Никакво, само црно. На што се должи тоа? Па нема, нема иднина овде, нема ништо, нема. Нема добра иднина во Македонија. Нема, нема услуга, нема на ништо, ни во здравство, ни во судство. Многу сакам и многу лично мене ми е жал за Македонија, од тие вака. Значи, кај да појдеш, не си услужен. Како сега никогаш не е. Никогаш не е. Во никоја институција не си добро пречекан. Не се љубезни. Нажалост. Никако, никаква екологија нема. Не гледам, не гледам добро нешто и во екологијата. Па во Битола, што да ви кажувам, Драгорот е полен, ја не знам, од совесни, несовесни граѓани, кој го прави, она не знам. Вака како што одат работите, повеќе од црна. Па како, зошто, од ова што го гледаме сето, не може инаку да се размислува. Нема друго поарно што да видиме, нема нешто што да видиме поарно. Нема ништо. Јас сум 40 години во Швајцарија, пред 40 години тоа што било изградено сега е рушено, ново ништо се нема направено, секој ден само се лажи. Денеска ова правиме, утре овој го судиме, други ден овој го пуштаме. Значи, катастрофа е. Нас во светот, во Швајцарија не нарекуваат ништо. Со нас се смејат, затоа што кој го сменал името? Кој во светот досега си го сменал сам името? И нас не равнат во светот последни. Последни во светот. Зелена иднина, ке Господ, зелена иднина. Нема друга иднина. Ова, вака како што оди, иднина нема.